Од 1 февруари наместо опомени за сторени сообраќајни прекршоци следуваат казни за граѓаните во рамките на проектот Безбеден град. Тестирањето, калибрацијата и верификацијата на поставените уреди за сообраќаен надзор се завршени, соопшти денеска портпаролката на секторот за внатрешни работи Куманово Ивана Младеновска. Во иднина е предвидено надоградување на системот и поставување на нови камери и функционалности на камерите за детектирање на сообраќајни прекршоци. Доколку граѓанинот смета дека не го сторил прекршокот, има можност да покрене постапка пред судот за прекршоци, при што МВР ќе ги достави сите докази со кои располага и судот е надлежен да се произнесе за исходот од постапката. Исто така, на подрачје на Куманово во текот на 2025 година биле изречени 889 платни налози за управување возило со брзина поголема од дозволената, 1007 за недозволено паркирање, 29 за црвено светло и 364 нерегистрирани.